во Основното општинско училиште Браќа Миладиновци во Пробиштип и Подражното училиште Кирил и Методи во Злетово, денес се донираа сензорни елементи, дидактички материјали и дидактички помагала за опремување на две простори за работа на стручниот тим со учениците со попреченост, инклудирани во редовните оделенија. Градоначалникот на општина Пробиштип Драган Анастасов и Германското друштво за интернационална соработка ГИС потпишаа договор за примање на донацијата по претходно донесената одлука за примање на донацијата од страна на Советот на општина Пробиштип. Проектот се реализираше од страна на Германското друштво за интернационална соработка ГИС во рамките на регионалниот проект социјално вклучување на ранливите групи на Западен Балкан, а во соработка со ЗЕЛС и општина Пробиштип.